22. јануари 2019 година, термин за вестите на КТВ телевизија. Лозарите најавуваат штрајк ако не им се исплати грузјето за 2015 година. Лозарите најавуваат штрајк ако не им се плати грузјето предадено во 2015 година. Во изјава денеска тие нагласија дека ќе го бойкотираат дури и празникот на лозаропроизводителите Свети Трифун, кој се смета за нивни заштитник ако не ги добијат парите. За помош околу решавањето на нивниот проблем, писмено тие се обратиле и до премиерот Зоран Заев, барајки да се сретнат со него. Вчера се сретнале со кавадречкиот градоначалник Митко Јанчев, а за вечерва повторно беа договорени да се сретнат околу ова прашање. На лозарите од тиквешкиот регион кој го предадоа винското грозје во винарската визба Гарланд Агрофуд од Кавадарци во 2015 година, до денес не им е исплатено предаденото грозје. На лозарите не им е исплатено предаденото грозје и од други винарски визби, му напишале тие на премиерот. Лозарите, рекоа одсушенијето напредни лозари, за да го произведат грозјето имаат направено големи трошоци и вложено многу труд. Производството на грозје и продажба по постоечките цени во Република Македонија, додадоа, е многу малку профитабилно, заради големите трошоци во производството. На ова треба да се додаде и неисплатата на произведеното и предадено грозје. Сето тоа ги доведе лозарите во многу тешка состојба. Лозарите се без пари и не можат да ги поднесат трошоците за производство на овогодишната реколта. Лозарите буквално живеат во беда, нагласија од напредни лозари. Рекоа дека сите нивни досегашни обиди да се наплатат парите за грозјето предадено во 2015 година завршиле без успех. Помогнете лозарите да излезат од бедата која ги снашла, му напишале тие на премиерот Заев. Пензиите се стабилни и продолжуваат да растат. Просечната пензија во 2016 беше 13.754 денари, а во 2018 година 14.421 денар, информираат преку сообщение од Министерството за труд и социјална политика. Министерството за труд и социјална политика преку Фондот на пензиско-инвалидско осигурување обезбедува и во иднина ќе обезбедува редовна исплата, стабилен и континуиран раст на пензиите. Доказ за тоа се статистичките параметри кои покажуваат евидентен раст на пензиите во Македонија. Така, во 2016 година просечната пензија изнесуваше 13.754 денари, во 2017 – 13.954 денари, а во 2018 година – 14.421 денар. Оваа влада со закон дефинираше дека пензиите ќе се усогласуваат редовно и тоа два пати во годината. Исто така, воведена е законска одредба за усогласување на пензиите од 1 април, доколку бруто домашниот производ во предходната година има реален пораст повеќе од 4%. Со новата законска регулатива се стабилизира пензискиот систем, без притоа да се зголеми старосната граница за пензионирање и без замрзнување на пензиите. Главната цел на овие реформи е пречување на ширењето на дефицитот во фондот на пензиско-инвалидско осигурување и неговото намалување, се вели во сообщението од Министерството за труд и социјална политика. Министерството за образование и наука соопштува дека второто полугодие од учебната 2018-2019 година започнува утре, 23. јануари, и тоа за сите ученици од јавните и приватните основни и средни училишта во сите општини во Република Македонија. Ваквата одлука доаѓа по препораките на владата, односно на Министерството за животна средина и интерсекторска работна група за следење на состојбата со амбиенталниот воздух. Истовремено од владата соопштуваат дека од утре 23. јануари се укинуваат препораките и мерките околу загадувањето, распоредени како задолженија за различни институции. Се работи на пробивање на улица Кукушка во Кавадарци. Општина Кавадарци продолжува со реализација на проектот за пробивање на улицата Кукушка. Се спроведе рушење на стара куќа, подложна на паѓање, како и отстранување и расчистување на просторот. Со овој зафат, како што информираат од општината, се отстранува сериозна опасност по пешаците и сообраќајот на улицата Мито Хаџи Василев Јасмин, каде секојдневно има голема фреквенција на возила, како и пешаци, особено на учениците од гимназијата Добри Даскалов. Со пробивањето, како и проширувањето на оваа улица за дополнителни 20 сантиметри, се отвара нов пократок и директен сообраќаен пристап за жителите на оваа улица кон една од главните сообраќајници во градот. Согласно проектот, општината овде претходно изврши промена на подземната инфраструктура, а беше изграден и армирано бетонски подпорен зид, информираат од локалната самоуправа.
Од командата на гарнизон Криволак им сообщуваат на местното население кое гравитира околу армискиот полигон дека до 24 јануари на армискиот полигон ќе се реализираат боеви активности во делот на Џидимирци, Чуипетел и Козарник. Во наведениот период, одредени реони се забранува секакво движење и предстој на луѓе, моторни возила, стока, како и оставање на моторните возила во наведените реони. Исто така се забранува земање или допирање на неексплодирани проектили или останати средства, кои можат да бидат опасни по живот. Доколку се пронајдат такви средства, истите да се обележат и за тоа да се известат надлежните органи на командата на гарнизон Криволак или СВР Штип, СВР Велес, полициски станици Неготино, Кавадарци или Градско. Сите стрелишта и вежбалишта на кои ќе се реализираат боеви активности ќе бидат видно обележани согласно законските прописи во армијата на Република Македонија, како и обезбедени со физичко обезбедување. Еколошкото друштво Еко Живот од Кавадарци изврши прихрана на животинскиот свет на неколку локации. Еколошкото друштво Еко Живот од Кавадарци изврши прихрана на животинскиот свет на неколку локации. Нивни активисти беа на терен во атарот на селата Дреново и Драдња и кај Тиквешко езеро. Прихранувањето го вршиме со пченица обезбедена од собствени средства. Таа е храна за помали и поголеми птици, но и за дивеч, глодари, преживари и други. Прихранувањето на птиците и животните е неопходно во зимски услови кога тешко доаѓаат до храна, појасни председателот Роберто Паризов. Тој најави слични акции во наредниот период до крајот на месец март. Македонската ракометна репрезентација заврши на 15-то место на светското првенство. Што вели статистиката за учинок на нашите? Заврши уште едно ракометно светско првенство за Македонија во рамките на досегашните пласмани од 9-то до 16-то место на последните 5 мундијали. Пласманот во рамките на очекувањето на 15-то место, а и статистиката потврдува дека не извадивме некој джокер од ракавот со кој би направиле чекор напред на светската ракометна сцена. Филип Кузмановски и Дејан Манасков се играчите со најголема минутажа за Македонија на светското првенство. Првиот со 5 часа 50 минути 46 секунди, а вториот со нешто повеќе од 5 часа 49 и пол минути. Дури оние помладите не беа целосно заборавени. Па така, официјалната статистика вели дека Мартин Серафимов одиграл 1 час и 22 секунди. Танковски минал на теренот 55 минути, додека Филип Чурлески одиграл најмалку, само 20 минути. Зад него на оваа листа е само Гоманот Даскаловски со 9 минути од последниот надпревар. Кирил Лазаров е најдобар стрелец со вкупно 48 погодоци од 74 обиди. Зад Манасков со 33 гола од 50 упатени шута за време на овие 7 надпревари. 100% ефект во нашите редови има само голманот Митревски. Пешевски стрелаше со 75% успешност, 24 гола од 32 обиди, а Филип Лазаров на овие 7 средби постигна исто толку голови со само 3 промашувања. И двајцата бекови, најавени како предводници на следната генерација, Филип Талески и Филип Кузмановски, го завршија мундијалот со под 50% успешност. Бекот на Рајнекар Левен постигна 17 гола со 20 промашувања, додека новиот член на Магдебург го заврши светското првенство со шут од 21 погоден од 44 обиди. Ако се знае дека под 50% беше и Стојанче Стојлов, 14 гола од 31 обид, а десните крила Георгијски Поповски процентот го поправија токму во Келн, јасно е зошто и покрај големата желба пласманот меѓу 12 најдобри во светот остана недостижен за нашата репрезентација. Кира Лазаро беше и најдобар асистент со 38 додавања, пред Кузмановски со 18 и Филип Лазаров со 16 асистенции. Овие тројца се на врвот и на листата на играчи со најмногу грешки. Капитенот Лазаров со 13, Филип Лазаров и Кузмановски по 9.
во фаза на одбрана. Македонија има вкупно 19 украдени топки. Убедливо најдобар во оваа категорија Кузмановски со 5, пред Кирил Азаров со 3 и Георгиевски и Талески со по 2. На 7 надпревари македонските ракометари имаа вкупно 4 блокирани шута, и тоа по 1. Стоилов, Чурлевски, Марковски и Кузмановски. Гоманите беа на висина на задачата, Борко Ристовски го заврши шампионатот со 37% успешност, Никола Митрески со 31%, а Даскаловски на единствениот надпревар одбрани 2 пенали, од кои оној вториот, што ја осигура победата над Чиле. Утре претежно облачно со повремени врнежи од дошт, а на повисоките места и на планините од снег. Повеќе врнежи ќе има попладне и во текот на ноќта кон четврток, особено во јужните делови. Ќе дува умерен југоисточен ветер. Со временската прогноза завршуваме. Имајте секое добро со нашата програма.